Кога не можеме да правиме работи кои не исполнуваат, да уживаме во моментите со блиските бидејќи заради различни причини тие се далеку, останува само да посакуваме да си замине причинителот на сите зла. И кој ако не ковид пандемијата? Повеќе од 10 месеци живот со ограничувања, носење маски, со дистанца, без можност да сретнеш некого и силно да го прегрнеш, или пак да отпатуваш некаде бидејќи токму таму се твоите најблиски. И токму тоа, патувањето, одмор далеку од се, дружење, излегување, е она што им фали на Штипјани. Без двоумење знаеа што сакат и што прво ќе направат кога ќе помине короната. Би отишла кај децата. В Германија се ми двајцата. Прво кај нив ќе одидам, па ќе видиме после. Ќе патувам во иностранство. Словење. Сигурно Словење. Имам вила и на вилата би отишла таму со моите другарки. Еден добар одмор. Во државата или ќе излезете надвор од неа? Мислам во државата. Што ќе правиме? Ќе живееме. Ега да помине само, што да кажеме друго? Пандемијата со невидливиот непријател се појави ненадејно, не затекна неподготвени, но не научи за миг да живееме со неа. Според една стара поговорка, маката го учи човек на се. Може да заклучиме дека и нас маката со пандемијата не научи да живееме со неа, да се прилагодиме на истата и да бараме начин да излеземе од неа. Сега се очекува и пристигнувањето на вакцината, со што надежта дека короната ќе биде минато е поголема, а со тоа и шансите желбите на Штипјани да бидат реалност.